Ubo se залуфавме, Јанкула седи, снимај си бате. Гости ни е Јанкула, херој од наш македонски, со точка ќе изврти цела Македонија, мезни нешто тука касни, тетинов пакет. Не клешти се, ќе дојдам сега. Плавушу е, кај шо го видов, ми текна две плавуши, кој правите во живо плавушо видено. И сега две плавуши, кој правите мугавец. Е, далчески, е. И еднава на другава му кажа, разбрамо ли дека од чачаро наш кола го сгазила? И ова ми кажа, море, мајката, и на чатија не си сигурен појки. Тоа е мало, морам плавуши да ги чернам, од време на време. А не сме ние сигурни, нигде сигурни сме дека овде имаме добра забава, одлични пејачи и групи, бендови, што значи дека ќе имаат добро расположение. Останите така.